Екипата на Телевизија Стар денеска на петочниот пазарен ден редовно е тука помеѓу тезгите и разговараме со господинот Раде Ангелов. Зошто? Затоа што во раката ги држиме еден од најосвежителните зеленчуци за секое лето традиционално, тоа е крставицата. Господине Раде, ова е ваше производство. Да. Тоа е од старата сорта, пред 20 години што се одгледуваше, ние како традиција продолжуваме да си ја одгледуваме и сега. Дали е тешко да се одгледуваат крставици? Краставицата не е тешко да одгледуваме, само едно прскање, ако не е погодиш во прскањето, бидејќи ако фане пепелница, фактички капут. Значи, мора да ја спречиш од пепелница. Кога се сади и за колку време може да биде прво? Месец дена, за месец дена тоа го прави. Значи, ако се сади, речем, за месец дена береш. Има ли одреден период во годината кога? Март ние почнуваме, па завршуваме во септември. Значи, постојано може да се... Може. За колку време го дава првиот плод? За еден месец. Што зависи од тоа да таа биде сочна, овие се малку поситни, не до толку? Види се, најбитно е да краставицата да е млада. Не гледа се дека самиот цвет гледаш, кажува дека е млада и дека е сочна. Денеска е, вчера е брана. Значи, ова е тој цвет. Да, цветот стоеш, значи дека вчера е брана краставицата. Да. Имаше едно правило кога бев мал, знам тоа го правеа моите родители, кога ќе го пресечат овој врв, задолжително го тријат делот за да излезе бела пенеста, велат дека нема да биде горчиво. Зошто? Од спротивната страна, значи тука се сече од керачката тоа. Добро. Значи тие краставици тоа време не се наводнуваа. Тие беа многу спори краставици и затоа се отпенуваше да не горчи. Значи тоа се вади. Да, фактички не горча. Али овие се многу брзи краставици, што значи нема шанса да горчи. Така. А по што се познаваат дека се тие сочни? Дали вака подебелени по изглед? Не, може да е и подебела, само да познава се. Значи цветот кој стое, тоа е чисто вчера брано, ево, гледа се. Цветот. Не, дали само по цветот да се види? И по бојата. И по бојата се гледа, значи прозирна боја, гледаш кога прозирна боја има. Да, да. А онаа другата има некоја боја, побледа боја. А ова е прозирна боја, што значи прозирна. Штип има ли поволна почва за квалитетни? Има, има, Лакавица идеална за краставици. Во продолжение, ова се цените на најбараните производи до пладневните часови. Тиквички 20 денари за парче, лубеница 35 денари за килограм, домат 65, диња 70, краставици 30, пипер од 50 до 70 денари за килограм, праски од 100 до 130, јаболка од 100 до 130, кајсии од 150 до 180 и круши од 150 до 180 денари за килограм.